Денешната пресконференција е во насока на најавите на Министерството за финансии за новото денешно задолжување. Па така, криминалниот картел на Зоран Заев преку Министерството за финансии за денес предвиде ново задолжување од 9 милиони евра. Ова е алармантно темпо со кое што СДСМ ја задолжува државата. Картелот на Заев, откако ја презеде власта, го зголеми јавниот долг на над 5 милиарди евра, а државниот долг на над 4 милиарди евра. Почитувани, психолошката граница од 5 милиарди евра задолжување е пробиена. Граѓаните се во страв и грч за својата иднина и иднината на своите семејства. Во само првите три месеци годинава, државата е задолжена за нови 300 милиони евра. Секое едно семејство е задолжено за нови 600 евра или едно четиричлено просечно семејство е задолжено за над 10.000 евра од вкупниот долг на Република Македонија. Секој еден човек во нашата држава, секој граѓанин има долг од над 2500 евра според вкупниот долг на државата. И тоа само затоа што владата на СДСМ и на Зоран Заев не знае да располага со државните пари и секојдневно се задолжува. Почитувани, СДСМ ги задолжи граѓаните за над 5 милиарди евра, а нема инвестиции, нема нови работни места, нема повисоки плати и пензии, нема повисоки стипендии за студентите, нема нови студентски домови. Додека пак, едноставно нема ништо капитално како проект реализирано владата на Зоран Заев. Заев и останатите од картелот не кажуваат каде завршуваат и каде се инвестираат парите кои што тие ги задолжуваат граѓаните. Во меѓувреме, додека психолошката граница на задолжување, пардон, помина од 5 милиарди евра, трошоците за живот се сѐ поголеми, а цените на мало растат. Тоа секојдневно ни го потврдуваат и граѓаните кои што не сретнуваат, дека животот е значително поскапен за разлика од пред една година, односно поскапен откако СДСМ дојде на власт. Граѓаните немаат повисоки плати и пензии, трошоците за живот се сѐ поголеми. Па така, цените на мало во април годинава се зголемени за 3% во однос на април лани, додека пак вкупните трошоци за живот се зголемени за 1,4%. Почитувани, стандардот секојдневно опаѓа. Платите во февруари оваа година во однос на јануари се пониски за дури 867 денари. Почитувани граѓани, ова ли е животот кој што го ветуваше СДСМ? Ветуваа живот, изградија криминален картел. Ветуваа високи плати и пензии, ветуваа пари, а тие само донесоа беда која што се гледа секојдневно по улиците. Заев и криминалниот картел мора веднаш да си заминат од власта. Ви благодарам на вниманието.